Екипите на територијалната против пожарна единица од Кочани имаа нова интервенција за гаснење пожар на истата локација кај фабриката за вода, каде што во средата поплани интервенираа во локализирањето на огнената стихија. Пожарникарите забележале дека новиот пожар е намерно предизвикан со палење автомобилски гуми. Поради тоа била побарана и полициска подршка. Денес на истото место кај фабриката за вода повторно е запалено до на таа локација со гуми од возило. Намерно за палување. Имаме овие денови високи температури и се соочуваме со секојдневни пожари, 3 до 4. Трошиме огромни ресурси, како финансиски, така и човечки. И каде и да е, можеме, со овакво темпо, ако продолжиме, можеме да очекуваме и поголеми опасни последици. Во исто време со пожарот во Кочани, пожарникарите имале и интервенција за гаснење неожнеани земјоделски површини во атарот на селото Бања, при тоа изгореле над 10 хектари засеани со пченица, а пожарот бил локализиран за 2 часа. Тоа е еден од поголемите проблеми каде што се очуваме 2 до 3 пожари во исто време, и имаме недостаток како на луѓе, така и на и на возила во тој момент на дадено место бидејќи се по... распоредени на на три локации по две-три возила, толку не е капацитетот. И ветерот е непредвиден фактор кој не знаеме на која страна ќе го расшири пожарот и ќе предизвика огромни штети, како по земјоделските ниви, така и по околните објекти, куќи и така натаму. Во апелот до граѓаните Паунов предупреди и на законските одредби за казни кон лицата кои намерно предизвикуваат пожари за дел од нив веќе имаат и обезбедено материјални докази. Командирот на кочанските пожарникари додаде дека јули ќе биде месец со најголем број интервенции. Само во изминатите две недели пожарникарите имале околу 40 излегувања на терен, главно за гасење пожар на отворен простор во земјоделско земиште и дел од шума. Тротоарот на булеварот Тодосија Паунов во близина на автобуската станица ќе биде ослободен од пазарджиските тезги и бараките. Намерата е овој простор да биде максимално функционален за својата намена. Реконструкцијата на Тодосија Паунов го наметна и прашањето за решавање на еден од проблемите со кои се соочуваат граѓаните, да се обезбеди што поголема проводност на пешачките површини. Гравоначалникот Илиев смета дека овој дел нуди можност истите содржини со правилен распоред да бидат подеднакво достапни и подобро организирани. При тоа движењето на пешаците по тротоарите да не биде отежното или оневозможено. Посматрајќи ја целокупната ситуација во тој дел на градот и хаосот со кој што се соочуваме сите ние секојдневно, дојдовме на идеја да го решиме тој потез, односно тој дел од градот, на тој начин што бараките кои што се наоѓаат на површините на за движење на пешаците да ги дислоцираме на локацијата каде што моментално е пазарот, бидејќи таму има доволен простор, имаме неколку тезги кои се издадени, меѓу тоа, за жал, лицата кои продават таму не се придржуваат на одредбите на местата кои што се одредени за продажба, туку се приближуваат до тротоарот, со што на вистина тротоарот го прават нефункционален за движење на пешаците. Од тие причини, тезгите, односно зелениот пазар ќе биде преместен на местото каде што порано беше пазарот, односно позади бараките кои што сакаме сега да ги дислуцираме, Со тоа ќе овозможиме еден сосема нов изглед и нова функција на целиот овој дел. Односно пазарот ќе си добие свое место каде што граѓаните ќе можат да пазарат далеко од улицата, далеко од прашината и далеко од доловото кое што го испуштат возилата кои што се движат. Исто така ќе биде возможно да лицата кои сакат со возила да се движат во делот на во близина на пазарот ќе имат можност да се исклучат од булеварот со што нема да прават застој со нивното застанување туку ќе може булеварот да биде проводен впрочем зашто е изграден. При тоа тој информираше дека на неодамнешната средба со собствениците на бараките оваа идеја наишла на разбирање и подршка. Наредните денови ќе се пристапи кон реализација на договореното. Старо новиот простор за зелен пазар на булеварот Тодосија Паунов ќе се облагороди со зеленило, дрвца и урбана опрема. Целиот потек ќе добие содржини за да биде пријатно катче за секој што ќе го користи за пазарување и што ќе поминува низ овој дел од градот. Граночалникот Илиев ги повика сите учесници во сообраќајот да се однесуваат совесно, возачите да не паркираат на несоодветни места, а тротоарите да бидат слободни за непречено движење на пешаците. Жителите на селата Спанчево, Соколарци и Бања в сабота ќе организираат протест, ќе ја блокираат изградбата на експресниот пат Штип Кочани. Блокадата ќе биде на клучката кај селото Спанчево. Причината е што со комплетирањето на новата собракјајна инфраструктура, земедолците ќе останат без пристап до своите земедолски површини. Местните заедници од трите села повеќе пати реагирале, упатиле писмени и усни барања до општина Чешиново Облешево, до инвеститорот, до изведувачот и до надзорот на градежните работи. Побарале да се обезбеди траен пристап до нивите. Не бил добиен никаков одговор од ниту една страна. Поради тоа, како предупредување, ќе блокираат механизацијата на изведувачот, со што очекуваат проблемот сериозно да биде сватен и да се најде соодветно решение. Протестот е уредно пријавен кај надлежните органи и ќе трае два часа, од 10 до 12, а организаторите очекуваат разбирање и прифаќање на нивните барања. Половина од експресниот пат Штип Кочани е веќе завршена и е во функција до селото Крупиште. Интензивно се изведуваат градежните работи на втората делница до влезот на Кочани. Според најавите се очекува новата собракена врска со вкупна должина од 27 км да биде готова до крајот на оваа година. Полициски службеници од одделението за внатрешни работи од Кочани во средата околу 23 часот го лишиле од слобода 26 годишниот ИЗ од Чешиново. Причината за приведувањето во полициската станица во Кочани е поради постојното основано сомнение дека лицето сторило кривично дело уцена, информираше Министерството за внатрешни работи. Според пријава од 45 годишна жителка на Кочани 26 годишниот ИЗ со кого таа била во љубовна врска ја уценувал дека доколку не му даде пари ќе објави фотографии и видеозапис за неа со компрометирачка содржина. Во координација со јавен обвинител лицето било приведено. По документирањето на случајот против него ќе биде поднесена кривична пријава според членот 259 став 1 од кривичниот законник стои во сообштенијето од полицијата. Во писмен допис до јавноста, интегра Македонска конзервативна партија нуди своје решение за превирањата околу датумот за локалните избори и за предложените измени на законите. Под 1. Одложување на пописот за 6 месеци. Ресет на методологијата и избор на нов софтвер од доверба. Под 2. Долен прак не смее да има. На Македонија не е потребна дополнителна заштита на монополската позиција на СДС, ДПНАЕ и ДУИ. Потребно е укинување на монополската позиција на овие партии со измена во една изборна единица без долен праг. Без ова, системот ќе остане киднапиран од црно-белата чума, а со тоа ќе останат киднапирани и нашите животи и еднината на нашите деца и внуци, се вери во писмениот допис од Интегра Македонска конзервативна партија. Општина Кочани ги известува физичките лица кои вршат угостителска дејност од мал обем дека треба задолжително да се регистрираат во локалниот регистар. За разлика од трговските друштва и трговците поединци кои се запишуваат во трговскиот регистар, физичките лица што вршат угостителска дејност треба да бидат регистрирани во регистар што го води градоначалникот на општината. Според законската регулатива се води регистар на физички лица кои вршат угостителска дејност од мал обем, односно кои изнаемуваат до 10 соби или до 20 легла. Овие физички лица кои вршат угостителска дејност од мал обем можат да изнаемуваат куки, апартмани, викендички и соби за одмор во индивидуални стамбени објекти, чиј собственик е и носител на правото на користење. Исто така тие можат да изнаемуваат и станови за одмор и соби во колективни стамбени згради. Угостителска дејност од помал обем има и кога физичките лица вршат услуги во селски домакинства со издавање соби и апартмани, а че и собственик или носител на право на користење е член на селско домакинство. При тоа се издаваат најмногу до 10 соби или 20 легла, а во селските домакинства можат да се подготвуваат и послужуваат топли и ладни јадења, пијалаци и напивки, главно од собствено производство. При тоа тие можат да обезбедат услуга за 50 лица, односно излетници истовремено. Физичкото лице, што е собственик на сместувачки објект, треба да поднесе две барања за упис во регистарот на вршители на угостителска дејност од мал обем и барање за категоризација на објектот до Обштина Кочани, со што ќе започне и процедура за добивање на две решенија. Согласно правилникот, Комисијата за категоризација ќе го разгледа барањето и ќе направи увид во сместувачкиот објект од мал обем, при што ќе ги утврди минимално техничките услови и ќе изготви решение за извршена категоризација, што ќе му биде дадено на подносителот во рокот 7 дена. Давателот на угостителските услуги е должен да води евиденција за престој на гостите во својот сместувачки капацитет во книга за домашни, односно за странски гости. Целта на оваа евиденција е да се направи база на податоци на сместувачките капацитети од мал обем во општина Кочани, како и да се овозможи нивна што поголема достапност до гостите и туристите што бараат ваков вид угостителски услуги. Од друга страна, само лицата што се евидентирани во локалниот регистар за угостителска дејност од мал обем ќе можат да конкурираат кај европските фондови за добивање неповратни средства за развој на туризмот, информираат од општина Кочани.